Сада со, со ребалансот на буџетот повторно им удира шамар на студентите. Овој пат на студентите кои студираат на Финки. Сада со, со ребалансот на буџетот крати дури 75 милиони денари од парите наменети за изградба на новата зграда за Финки. На овој начин постои опасност и можност од стопирање и блокада на градбата на оваа зграда наменета за идните генерации студенти. Овој непромислен потек на СДС со ребалансот на буџетот да скратат пари наменети за образованието им нанесува директна штета на студентите и идните генерации на студенти кои имаат планови да се образуваат на факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. Да подсетиме дека владата предводена од ВМРО ДПМН за потребите на студентите и идните генерации на IT инженери со цел подобра стручност и поопширно изучување на информатичките науки го отвори факултетот за компјутерско инженерство информатички науки. Овој факултет набрзо веднаш постави врвни со стандарди во образовниот циклус на студентите и важи за еден од поуспешните. Генерациите на дипломци кои веќе имаат дипломирано на Финки високо котираат на пазарот на трудот. ВМРО ДПМН преку своите проекти имаше намера да им ги пружи сите можности за беспрекорно студирање. Но СДС во моментов наместо да пружа тие кратат од парите наменети за студентите. Ова е лицемерно однесување од страна на Зоран Заев, Богоев, Туфекџич, Десковска, кои ги изманипулираат студентите за свои лични цели. Маските им паднаа, а заедно со нив и лажните ветувања за подобро образование. Ним, поважни им се скапите јадења, октоподи, морска храна, цвекињата, додека пак реалните потреби на студентите, како студентски домови, комотни услови за студирање и квалитетно образование им се далеко од приоритетите. Тие не водат никаква грижа за студентите, ниту пак им е гајле за образованието и потребите на студентите.